И ти ми викаш во твое време, вак се јавувала на симпатијата. Ајде дур да свртам ова ќе. А памтење броеви, ем сите броеви на памет сме ги знаеле. Е, како? Е, па не знам, па што, немаш каде, иначе треба да ги запишеш и дома мајка ти да ти ги види. Тефтаче. Па добро, на пример, сега забораваш некој број и како? Ами нема да го заборавиш, ќе го памтиш, симпатијата ти е. Башка, кога ќе зазвони симпатијата, имавме вакви, ѕвони симпатија и се молиш, сите имавме по два, три телефони, ако си среќен, три, со големи кабли, вака, нели? Се молиш во исто време и мајка ти да не дигне од дневна, зашто, нели, се се слуша. И сега, на пример, се конектирани и ти збориш. Ај, технологија, све конектирано. Сите може, и мајка ти, а сега мораш да правиш груп кол за тоа. Аха. А вака сите може да учествуваат од И да те прислушкуваат, уствари. Па да, вака се прави тоа. Privacy, што е тоа? Не знаеме. Добро. Да не ти пишу телефон. А, буквално. А освен јавување, што можеш да правиш со ова чудо? Пошто баба ми има Па можеш исто вака. Се. Па баба ти била современа. Да, се, селфи не можеш да направиш. Е, па сега не можеш селфи, ама па и немало каде да те видат на селфито. Ма знаеш како те чека пред врата, бе, тоа, знаеш. Фер. Да. А инаку можеш да викнеш, можеш да се јавиш да закажеш будење, можеш да се јавиш за информации, можеш да побараш број по телефон. Сега мораш да бараш ChatGPT, можеш полиција да викнеш, брза помош, пожарна. Чекај, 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 чекај. Сите броеви ги гледаш, еве, 192, еве, видиш, 192. Ама Да не го заборавиш дека тоа за полиција. Ете пример, ми доаѓа некој дома, ме плачка све тоа, ми краде све. Ја дур да завртам 1, 9, 2, ова поминало, знаеш колку секунди. Е, па може да е комшијата видел, па. Ама знаеш ли дека тогаш имавме двојник. Знаеш што е двојник? Не. Тоа значи на една линија некој од твојата близина, исто така е на истата линија, што значи ако ти зборуваш, кај него телефонот е мртов. Не работи. Dead to the world. И обратно, ако он збори, сега ако ти се погоди некој комшија што многу сака да збори на телефон, твојот телефон е мртов. И отидов на грабија. Е, па, ќе трчаш во скали. The good old way. Ама знаеш па како од друга страна не може блок да ти направи? Уствари, сега како ќе размислам, може, знаеш како беше блок у наше време? Вака. Толку лесно. Само тоа. И си титка телефонот на празно, си титка, си титка, комшијата полуден, 1000 марки за двајцата заедно. Ти не ни знаеш марки што се. Не, не, не.